Вчера вечер околу 22 часот на автопатот Гостивар – Тетово, во непосредна близина на наплатната рампа Гостивар, патничко возило Поло со гостиварски регистерски таблици, што го управувал 20-годишник од Сенокосе, најверојатно поради неприлагодена брзина, загубило контрола, два пати удрило во бетонската ограда што ги дели коловозните ленти, се излизгало и потоа запрело на средината. Од удирањето во оградата и излизгувањето, возачот кој бил сам во возилото задобил телесни повреди, пренесен е во гостиварската болница и по укажаната помош бил задржан на хируршкото одделение за натамошно лекување. Денеска наутро е пуштен на домашно лекување. Поради увидот, сообраќајот синоќа бил во прекин до 23 часот и 40 минути и возилата се пренасочувале по спореден пат. Видов дека дојде првин полицијата, имаше собрано народ тука, коли застанати. И застанав во колоната, ама тие си заминаа сите од колонава, се вратија назад, ние не можеме да поминиме. Дојде на време, одма дојде брза помош, чим му јавија овие луѓе што беа насобрани, одма дојде. Имаше повреден? Имаше еден повреден, да. Не го видов кој беше, што беше, право да ти кажам. Не знам. Да, му имаше многу народ насобрано. Извршен е комплетен увид и се утврдуваат околностите во кои се случила несреќата. Причинетата материјална штета се проценува на 100.000 денари.